Добар ден. Во дневникот на регионалната О2 телевизија ке гледате. Се подготвува катастарот за археолошките локалитети. Водата во јавните чешми во Охрид е исправна за пиење, велат од Центарот за јавно здравје. Отворена патувачката изложба на Ана Франк. Денес е светски ден на штедењето. Шпарка се банка со нови простори во Охрид. Банкарскиот сектор во Република Македонија е стабилен, сигурен и ликвиден. Нови курсеви за невработените лица. Здравствени совети на интернет, да или не. Покрај овие, во дневников избор на вести од меѓународниот спорт и светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Се подготвува катастарот за археолошките локалитети. Во Острога пристигна патувачката изложба Ана Франк. Не престанува да се тресе тлото под Италија. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната О2 телевизија е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната О2 телевизија. Археолошките локалитети во Македонија ќе влезат во националната инфраструктура на просторни податоци. Во тек е проектот за археолошкиот катастар кој ќе ги евидентира сите археолошки локалитети во државава. Со ова се очекува сите важни локалитети од нашето минато да бидат достапни како за државата, така и за бизнис заедницата. Археолошките локалитети во Охрид и во Република Македонија ќе влезат во националната инфраструктура на просторни податоци и ќе бидат достапни како за државата, така и за бизнис заедницата. Република Македонија ќе биде првата земја на Балканот што ќе има дигитален катастар за археолошките локалитети. Со овој капитален проект Македонија ќе има подобра контрола врз своите археолошки ресурси, но од друга страна преку катастарот на археолошки локалитети ќе се олесни и начинот на нивното менаџирање. Проектот за дигитализација на катастарот на археолошките локалитети е во надлежност на Управата за заштита на културното наследство. Сепак, од Агенцијата за катастар на Република Македонија, вела дека подржуваат оваа активност која ќе биде од огромно значење за државата. Тоа е надлежност во на Управата за заштита на спомениците на културата, тоа не е надлежност во катастарот. Ние во катастар им даваме силна поддршка на овој проект. Тоа е многу добар проект, тоа е и обврска на Управата по Законот за национална инфраструктура на просторни податоци, каде што сите податоци, каде што има археолошки наоѓалишта, мора да се премерат, да се означат, дека тие постојат и понатаму да се знае кога ќе има разноразни инфраструктурни проекти и истите да бидат избегнувани уште во процесот на планирање на истите. Според одредени информации, во државава постојат повеќе од 5000 локалитети кои треба да влезат во националната база на инфраструктурни податоци. Ние како катастер, кажувам, го поздравуваме, тоа треба да се направи, и како катастер го поддржуваме овој проект од аспект на давање на податоци во делот на собствеността на парцелите. Но самата управа ќе треба да изврши премер на сите, значи мерење на сите локалитети. Колку што имаме информација, се работи за преку 5000 локации, локалитети во Република Македонија, тука во Охрид сигурно многу има од тие 5000, така да истата ќе треба да ги премери и да понатака ги означи и тие да влезат во националната инфраструктура на просторни податоци, да бидат достапни како за државата, така и за бизнис заедницата. Во проектот за археолошки катастар се вклучени голем број македонски археолози кои веќе работат на терен. Охриѓани можат слободно да ја пијат водата од јавните градски чешми, затоа што таа е исправна и хемиски и бактериолошки. Ова го покажуваат анализите што се прават во Центарот за јавно здравје. Оттаму додава дека водата од јавните чешми кои се најкористени во градот постојано се контролира.
Водата во јавните чешми во Охрид е хемиски и бактериолошки исправна за пиење. Ова го потврдуваат анализите на примероците вода што постојано се земаат од најкористените извори, потврдуваат од Центарот за јавно здравје. Ги испитуваме и артишките бунари, или како ги викаат граѓаните јавни чешми. Тоа се оние кои што најчесто се користени. Тоа е оној кај пазарот, она на улицата, како ги викаат, кај Пендиковци, потоа кај училиштето Григор Прличев. Има уште неколку, значи редовно правиме испитување на водата и ако се случи да водата е неисправна за пиење, ние веднаш алармираме и се постува табли водата да не се пие. Во овој момент сите тие бунари се одлични за пиење, и хемиски, и бактериолошки се исправни, можат слободно да се пијат. Водата во јавните чешми не се хлорира, но таа, како што вели доктор Михаилов, се филтрира самата доаѓајќи од поголеми длабочини. Тука не се хлорира водата, меѓутоа мора да се напомене дека таа вода доаѓа од длабочини најмалку 40 или 50 метри. Тоа се не површински води, него длабоки води кои самите од себе си се филтрирани низ камењата и низ песокот. И тие води може да се употребуваат за пиење, со тоа што пак препорачуваме на граѓаните. Да се внимава многу, околу тоа кога се пие, за тоа што дотоците на вода се различни, и да не се употребува таа вода за пиење постојано, ако имате одлична вода во градскиот водовод која што може да се пие. Водата од градскиот водовод во Охрид, како што потврдуваат од Центарот за јавно здравје, е исправна и квалитетна за пиење, но проблеми натаму се селските водоводи, каде заради недостигот финансиски средства водата не се хлорира. Од вчера до 11. ноември во спомен куќата на Брајќа Миладиновци во Струга е изложена патувачката изложба Ана Франк Историја за денес. Проектот има за цел да го покрене вниманието и да ја поттикне дискусијата за настаните од блиското минато на Западен Балкан, кои се причина за различни поделби и генерирање на конфликти во минатиот век. Преку промовирање на критичко размислување за настани од историјата и нивно значење во современото време и случувањата, целта на куќата на Ана Франк и партнерите е да се постигне помирување преку диалог за заедничкото минато. Во спомен куќата на браќата Миладиновци во Струга беше отворена изложбата Ана Франк Историја за денес. Изложбата представува збир од 39 изложбени панели кои носат бројни детали од животот на малата Ана и нејзиното семејство од Втората светска војна. Истата е отворена во Македонија во рамки на проектот Хисторија, Историја повест, лекции за сегашност, а организатори се Младинскиот образовен форум и куќата на Ана Франк од Амстердам. Специјален гостин на изложбата беше доктор Шели Леви Драмер од Израел, чија семејна приказна е раскажана на еден од панелите кои се изложени. My family was chosen to bring the story of all Jews. Моето семејство беше одбрано да ја каже приказната за сите евреи од Македонија кои беа испратени во логорите, а 97 од 100 од нив не се вратија. Оваа катастрофа, односно Холокаустот, не смее да биде заборавен, но оваа изложба сака да каже и повеќе од тоа. Го покажува оптимизмот и вербата во човештвото, која што Ана Франк ја покажува во незините дневници. Она што ја прави ова изложба поинаква е што водичи за посетителите беа млади волонтери, средношколци, кои поминале обука за да ја раскажат приказната на Ана Франк. И интересно е што ете низ призмата на младите, особено затоа што Ана Франк е всушност и на нивна возраст кога го пишувала се во ова, сакавме да покажеме дека Струга конкретно е всушност место каде што може да живеат младите, особено затоа што е мултиетничка средина и да видиме дека со толеранција, со разбирање, мир и односно почитување на самите разлики, можеме сите заедно да еден подобар соживот да придонесеме. Во Македонија изложбата доби поддршка од Министерството за надворешни работи, Министерството за култура, Мемориалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија и Амбасадата на Кралството Холандија. Ана Франк is ultimately about... Дневникот на Ана Франк всушност представува верба во добрината на човечкиот вид. После сите страдања кои ги проживеала во Холокаустот, таа се уште има оптимизам и верба во добрината на луѓето. Токму затоа сум многу среќен што млади личности од двете средни училишта од Струга ја водат оваа изложба. Покрај стружани охриѓани, изложбата ја посетија и туристи од Израел кои дојдоа специјално во Струга по повод оваа изложба, како и членовите на интернационалната младинска група обединети против расизам, фашизам и ксенофобија. Amazing. I think no other book has made such a huge
Оваа приказна е неверојатна. Мислам дека никоја книга не направила толкаво влијание како ова, за луѓето да слушнат и да замислат што представувал Холокаустот. Но оваа книга не е само за тоа. Оваа книга е многу повеќе и за вербата во доброто. Во рамки на проектот воден од куќата на Ана Франка во соработка со организациите МОВ, Хермес, Младинска иницијатива за човекови права и отворена комуникација, изложбата ќе биде достапна за младите од Македонија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Србија. Денеска е светскиот ден на штедењето. Шпарка се Банка Македонија денеска ги отвори новите простори на филијалата во Охрид. Новите простори на банката се наоѓаат во објектот каде што беше сместена поранешната стоковна куќа 1 мај. Тие, освен што ќе понудат поволни услови за работа на вработените, ќе бидат и удобно катче за клиентите. Шпарка се Банка на Македонија денеска ги промовира новите простори на својата филијала во Охрид. Новите простори се наоѓаат во Охридската чаршија во објектот каде што беше сместена поранешната стоковна куќа 1 мај. Како што истакна председателот на управниот одбор на Шпарка се Банката Македонија Глигор Бишев, Шпарка се и натаму останува банка на семејствата. Па ќе им понудиме да бидеме банка на нивните семејства, значи новиот простор дозволува покрај нудење на производи, да нудиме и консултантски услуги, што најдобро им одговара на клиентите банки, на банката, значи не веќе да продаваме кредити или депозити, туку да ги слушнеме нивните желби и да ги реализираме нивните желби. Шпарка се како банка која постојано им приредува пријатни изненадувања на своите клиенти и во новите простори на филијалата во Охрид има катче за најмладите со заштитниот знак Медоштедо. Исто така има катче за најмалите, за дечињата со Медоштедо, за микрокредитирање, за компании. Од вчера го имаме и производот за пензионерите, пензија на први, производот за младите и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да ја оправдуваме довербата што ја даваат граѓаните и компаниите на Република Македонија. Новите простори на филијалата на Шпарка се банка во Охрид беа отворени на светскиот ден на штедењето. Тоа е светски ден на штедењето, меѓутоа ние тоа го сваќаме како и ден на домакинско работење и сите што сакаат домакински да работат, сакаат да заштедат, да добијат повеќе за нивните пари и тоа сакаме ние да го работиме кој Шпарка се банка Македонија. На свеченоста по повод отворањето на новите простори на Шпарка се банката во Охрид присуствува бројни сегашни и потенцијални клиенти, како и други граѓани кои има можност да се запознаат со сите поволности што ги нуди банката. Покрај за клиентите, подобри услови за работа на вработените, меѓутоа ние постоиме за клиентите и тоа клиентите на крај треба да кажат на дали се задоволни од концептот и начинот на кој што работиме. Шпарка се Банка Македонија АД Скопје е дел од Ерсте и Штаер Меркише Шпарка се групацијата која бележи речиси два века постоење на финансискиот пазар во Австрија и представува синоним за стабилност, сигурност и континуитет во работењето со изградени и препознатлив бренд. Воедно таа е една од најсилните банкарски групации во Европа која со својата долгорочна стратешка ориентација кон регионот на Југоисточна Европа дополнително ја зацврствува позицијата на Шпарка се Банка Македонија како доверлив партнер на сите групи клиенти. Шпарка се Банка Македонија заедно со сестринските банки во Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Србија и Црна Гора е дел од најсеопфатните банкарски мрежи во регионот. Банкарскиот сектор во Македонија е стабилен, сигурен и ликвиден. Сигурни се и штедните влогови во банките, порача денеска од Сдруженијето на банкарство Пристопанската комора на Македонија по повод Светскиот ден на штедењето. Председателот на Сдруженијето на банкарство Пристопанската комора на Македонија Коста Митровски изјави дека банките се подготвени во следниот период да го кредитираат населението, а посебно компаниите. Стимулирањето на штедењето за земоцентрално место по деловната политика на нашите банки и штедилници, бидејќи штедните влогови се најефтиниот капитал за поддршка на стопанскиот развој на нашата држава и сигурна основа за поширување на асортиманот на нашите услуги кон населението и другите комитенти. Како резултат на тие
активности, депозитната база на банките и штедениците се зголемува. Со состојба на 30.9.2016 година, депозитниот потенцијал на банкарскиот систем изнесува 303 милиарди денари или 4 милиарди 924 милиони евра. И пораст во однос на јануари 2016 година околу 1%. Министерот за финансии Кирил Миновски, кој присуствуваше на одбележувањето на Светскиот ден на штедењето, најави дека и во следниот период ќе се креираат мерки со кои ќе се обезбедат подобри услови за водење бизнис и повисок стандард на граѓаните, со што ќе се зголемат примањата на граѓаните, а со тоа и ќе се зголемат штедните влогови во банките. Миновски посочи дека заклучно со септември годинава депозитите на населението изнесувале нешто над 213 милиарди денари и е остварен годишен раст од 1,3%. Причините за пониската стапка на раст на депозитите на населението според Миновски се влијанието на политичката криза, спекулациите за можна девалвација на денарот и влијанието на бегалската криза, што довели до повлекување на депозитите, особено во април, мај и јуни. Невработените лица ќе ги подобруваат своите IT вештини и англискиот јазик преку посетување на курсеви во Агенцијата за вработување на Република Македонија. Со тоа не само што ќе се подобрат нивните вештини, туку ќе им се овозможи полесен пристап до наоѓање на работа. Два нови јавни огласи за изучување на англиски јазик и подобрување на вештините од IT технологијата објави Агенцијата за вработување на Република Македонија. На огласите може да аплицираат сите невработени лица што се водат како активни баратели на работа. Единствен услов кој што треба да го исполни невработеното лице е да биде активен барател на работа и да биде евидентиран како активен во евиденцијата на Агенцијата за вработување. Што значи дека на вистина нема никакви посебни критериуми и услови што треба да исполнат. Едниот јавен оглас е наменет за напредни IT вештини. Лицата кои ќе аплицираат на огласот ќе се стекнат со соодветна обука во одредена област. Кандидатите треба да имаат одредени познавање од информатиката, бидејќи ќе имаат тестирање пред да добијат ова обука, бидејќи на вистина сертификатите се скапи. И на крај има завршно тестирање кое што доколку не го положат нели овој тест по завршување на обуката не може да го добие сертификатот. Па затоа лицата кои што аплицираат би требало навистина да имаат познавање, основно познавање од информатиката. Тука се планирани да поминат 202 корисници, односно на 202 лица. Овие два огласи се во функција на подобрување на можноста невработените да дојдат до работно место. Финансиските средства се обезбедени од Агенцијата за вработување на Република Македонија. Информатичката технологија ни дава пристап до најразлични информации, па и до информациите од делот на здравството. Голем број од луѓето, место да посетат доктор, се одлучуваат да ги прифаќаат советите на интернет. Лекарите велат дека со ова се зголемува здравствената култура кај луѓето, но сепак пациентите мора своето здравје да им го доверат на докторите. Развојот на информатичката технологија ни овозможува пристап до најразлични информации на интернет. Се почесто се забележуваат интернет страници посветени на здравјето. Позитивната страна е тоа што на некој начин се зголемува здравствената култура кај луѓето, вели доктор Цилаков, но сепак консултациите со лекар се необходни во случај на појава на најразлична симптоматологија. Мој совет е, покрај информациите што пациентите го имаат, обавезно да своето здраве им го посветат на докторите, не да биде дружба ради дружба, да не флегуват делот од хипохондризмот. Меѓутоа, правиот момент да почувствуваат дека им е потребен совет, лекување и се што е врзано со правата медицина. А ова се друго може да биде у функција на медицината. Во Македонија веќе се забележуваат примери кога поради примена на здравствен совет од интернет страници, наместо подобрување има влошување на здравствената состојба. Токму затоа доктор Цилаков советува да се побара мислење од стручно лице, затоа што најсигурна е медицината базирана на докази. Во дневникот на регионалната О2 телевизија минути за временската прогноза.
Почитувани, на регионалната О2 телевизија го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.